Министерот веле сама го информирал премиерот Груевски дека со успех завршиле преговорите на владиниот тим со германската фабрика од автомобилската индустрија, која беше најавено дека ќе отвори фабрика во Велес. Тоа значи дека во индустријската зона Речани 2 ќе се изгради нов производствен капацитет во кој според најавите ќе се вработат околу 600 лица, која е фирмата за сега од владата не откриваат, затоа што таков бил договорот со германците, уште малку да се држи во тајност додека не се прецизираат сите детали. Сепак се знае дека во фабриката ќе се изработуваат пластични делови и електроника за потребите на автомобилската индустрија. Според првичните најави, инвестицијата треба да тежи околу 35 милиони евра. Невработените и корисниците на социјална помош навреме да се пререгистрираат за да не останат без сини картони. Ова го порача директорот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија. Тој денеска ја посети подрачната служба во Велес. Побара и сите осигуреници да аплицираат за добивање електронска здравствена картичка. Па за да можат и понатаму да ги користат правата за здравственото осигурување, би апелирал сите да извршат ова пререгистрација на нашите шалтери. И второ, за проектот електронска здравствена картичка, која што до крајот на оваа година имаме цел да ја заживееме, сите оние што немаат поднесена апликација за електронска здравствена картичка, без обзир каде се вработени, невработени корисници на социјални помош и така натаму, да тоа го направат и да во нашата подрачна служба достават барање, за да кога овој фонд, овој проект заживее и престанеме да ги печатиме плавите картони, да нема никаков застој во остварувањето на правата од здравственото осигурување. Веќе два месеца се реализираат уште два значени проекти во здравствениот систем. Без проблеми граѓаните ги користат предностите за лекување во странство и бесплатно здравство за дел од пензионерите. За овие два месеци, откако на централно ниво започнавме со два големи проекти, а тоа е лекувањето во странство за 200 евра, како и бесплатното болничко лекување на пензионерите кои што имаат пензија под просечната, дека и тоа и тие два проекта добро одат. Повторно граѓани доаѓаат да се информираат за тие проекти, информациите им се даваат, но немаме проблеми во спроведување на тие проекти. Инаку последен рок за пререгистрација во Фондот за здравство е крајот на овој месец. Поевтинуваат горивата. Од ноќеска на полноќ цената на бензините се намалува за 2, а на дизелот за 1,5 денар. Одлуката за корекција на цените ја донесе регулаторната комисија за енергетика. Според неа, Евросуперот од 95 октани ќе се продава по 83,5 денари за литар, а Евросуперот 98 за 85 денари. Дизелот од утре ќе чини 71 денар. Се намалува и цената на екстра лесното масло за домаќинство. Со одлуката на регулаторите неговата цена е пониска за 1,5 денар. Литар нафта за домаќинство ќе се продава по 59,5 денари. Поевтинува и мазутот и тој ќе чини 43,005 денари за килограм. Новите цени ќе важат во следните две недели. Од регулаторната комисија за енергетика појаснуваат дека намалувањето на цените се должи на поевтината нафта на светските берзи и повисокиот курс на денарот во однос на доларот. Сојузот на иднината предводен од СДСМ денеска во Велес ја промовираше советничката листа за престојните локални избори. Начело на листата со 23-та кандидати за советници во Обштинскиот совет е Благој Коларов. За кандидати за членови на Советот на Обштина Велес, на граѓаните им предлагаме афирмирани и вредни личности, сите докажани во средината каде што работат и почитувани во средината каде што живеат. Личности подготвени со своето знаење, искуство и стручност, а пред се доблесност, скромност и честност да сторат се што е потребно заедно со нашиот кандидат за градоначелник господинот Аце Коцевски да му го вратат сјајот на Велес кога Велес беше прва општина во Република Македонија.
со скромна, но позитивна кампања. Сојузот на еднината во Велес ќе трча изборната кампања за престојните локални избори. Кандидатот за градоначалник Аце Коцевски верува дека граѓаните ќе му ја дадат поддршката и ќе знаат да ги ценат вистинските вредности. На своите сограѓани им вети дека на градот ќе му го врати сеот што некогаш го имаше, но и дека ќе работи на подобрување на економската и социјалната слика. Функцијата градоначалник ќе ја извршувам чесно и одговорно, со голема љубов и посветеност. Ќе бидам градоначалник на сите, граѓаните нема да ги делам според нивната партиска, национална, верска, социјална или полова припадност, или според тоа дали гласале за мене или не. При утврдување на приоритетите, главни критериуми ќе ми бидат нивните проблеми, барања и потреби. Пред нас стојат големи предизвици. Последиците од транзицијата и од назадувањето на општината во изминатите 4 години мора што побрзо да ги совладаме. Мојата визија и понатаму ќе биде Велес да биде убава, посакувана општина за живеење, економски развиена, општина на задоволни и среќни граѓани, општина со квалитетни услуги за своите граѓани, квалитетно образование, добра социјална сигурност, еден од стожерите на културата на Македонија. Иако со скратена изборна кампања, Сојузот на еднината ќе собиде да се сретне со сите граѓани на општина Велес. Доколку изборите поминат на фер и демократски начин, очекуваат убедлива победа уште во првиот изборен круг. Да се укинат патарините на потекот Катланово Велес и обратно побара денеска партијата Дом. За ваквата иницијатива што ја почна уште пред неколку месеци, сега очекуваат поддршка од сите политички партии што учествуваат на локалните избори. Ова е конкретно решение со кое ќе може да се намалат трошоците за патување на сите од Велес, Јужна и Источна Македонија кои патуваат кон Скопје и од Скопје во овие региони. Затоа, без многу филозофија и само голи ветување во предизборието, бараме конкретен став, дали и другите политички субјекти ја поддржуваат оваа иницијатива. Доколку не се добие оваа поддршка, Дом Велес верувам и со поддршка на Домот Чашка на Готино, Дом Лозово и од Дом Свети Николеш и Штип и останатите ќе започнеме со собирање на подписи за поддршка на иницијативата. Според партијата, на автопатот кој нема стандардни карактеристики се наплаќа најскапа патарина, а безбедноста на патниците е доведена во крајна опасност. Од друга страна, граѓаните со години плаќаат патарини, иако тие се изградени со нивни пари кои досега веќе се вратени. Граѓаните во Македонија имаат трикратни давачки како придонес кон патиштата кога се движат со моторни возила. Соодветен процент се одвојува при регистрацијата на возилата, потоа одреден процент е вграден во енергенците што ги користат возилата и трет пат граѓаните сега треба да плаќаат патарина на автопатите кои што се предплатени. Од Дом очекуваат целосна обнова на делницата и од Велес до Катланово, кој се уште е во катастрофална состојба. Се надеваат дека останатите политички партии ќе ја прифатат и одобрат иницијативата за укинување на велешките патарини. Отворање на нова индустријска зона ветува кандидатот за градоначалник на ВМРО ДПМН Славчо Џадиев. Предвидено е да се наоѓа кај селото Караслари. Незината изградба треба да заврши по 3 години. Површината на која е предвидено да се изгради зоната е 24 хектари со намена за производство, дистрибуција и услужни дејности. Во првата фаза, зоната ќе се уреди инфраструктурно, со комунална и сообраќајна инфраструктура. На тој начин ќе се овозможат услови за парцелите да се понудат на потенцијалните инвеститори. За оваа намена предвидени се 4 милиони денари, средства кои ќе се обезбедат од буџетот на општина Велес. Инаку во моментов во индустријските зони Узус и Речани се продадени 55 парцели. Според Чадиев, новата индустријска зона Караслари е поттик за привлекување домашни и странски инвеститори. Се надева дека тие ќе ги препознаат предностите кои ги нуди Велес со поволната бизнис клима и стручниот кадар кој го има градот. Кандидатот за градоначалник на ВМРО ДПМН Славчо Чадиев викендо се сретна со представници на студентите од градов, ги слушна нивните предлози и идеи за подобрување на образованието во градот. Ќе слушнеме нивните размислувања во однос на нивниот процес на образување, ќе слушнеме нивните предлози, нивните размислувања што понатаму и како понатаму да продолжат со нивната едукација и нормално после завршувањето на нивната едукација да го дадат свој допринос за нивниот град, за нашиот Велес. Ние како ВМРО и понатаму силно ќе вложуваме во образованието на младите луѓе,
ќе се обидеме да створиме што подобри услови за нивно едуцирање и за нивно доедуцирање во втората фаза магистерски па и докторски студии. Нови спортски терени, поддршка на клубовите и организација на турнири, ова се проектите кои викендов беа презентирани пред спортските работници од градов на средбата со Славчо Чадиев. Особено ќе се фокусираме на одредени проекти од нашата програма што се однесуваат на спортот. Тоа се пред се изградба на балон игралишта на спортските игралишта, училиштата Блаже Коневски и во училиштето гимназија. Истовремено ќе изградиме игралишта на плочата кај Симпо, спортски игралишта и спортско игралиште на плочата кај Обштина. Денеска оствари средба и со бизнис заедницата од градов, им ја представи програмата и вели дека очекува нивна поддршка. ВМРО-ДПМН е политичка партија која е во постојана комуникација со луѓето од бизнис секторот, така да денеска нова непосредна средба со стопанствениците од Обштина Велес планираме да ја презентираме програмата. Истовремено, оттук испраќаме една силна порака до потенцијалните инвеститори од Република Македонија да дојдат од Велес. Ние им нудиме плацови, им нудиме можности по најниски даноци и целосно средена инфраструктура. Вечерва на ред се земјоделците и тие од прва рака ќе слушнат што им нуди изборната програма на ВМРО-ДПМН. Шпанска вечер во Велес, посветена на поетот Ганчо Хаджипанзов, организатори се секторот за култура при форумот на ВМРО-ДПМН. Задоволни се од целиот настан кој привлекол внимание кај публиката. Велат и во иднина ќе продолжат со слични активности да ја промовираат културата во градот. Тука се собравме да му дадеме чест на еден наш голем поет, кој што и рете да го, нели, да го почестиме се на ваква вечер, која што е збир на сите убави уметности, значи и на музиката, и на поезијата, и на ликовната уметност, тоа е Ганчо Хаджипанзов, значи со неговата поема ќе се вратам. Значи, тоа е на кратко идејата и концептот кој што го разработивме, значи во форумот на ВМРО-ДПМН, значи сектор култура. Има повеќе изведувачи, значи ќе се најпознатите шпански поети, нивни поеми, песни кои што се култни, ќе видите и самите, да не ги набројувам сега, ќе бидат изрецитирани, ќе има пратња, значи фон позади Благој Панов оршата, значи на фламенко гитара, ќе има проекција на 365 шпански, значи познати дела од ликовната уметност и тоа е така, на кратко. Балерина една исто ке има која ќе настапи со еден така танц карактеристичен шпански. Продолжува мртвата трка во првата женска фудбалска лига на Македонија. Во дербито на полусезоната Борец и Единство одиграа нерешено 0:0. По 11-тото коло, двете екипи остануваат со изброј бодови по 25 и натаму се изедначени на првенствената табела на двете лидерски позиции. До крајот на сезоната има уште 6 кола. Ако Велешанки сакаат да стигнат до втората титула во нивното постоење, потребен е кикс на екипата на Единство, затоа што тие победија во првиот натпревар и имаат подобра гол разлика. Фудбалерите на Борец во првото пролетно коло на гостински терен ја совладаа екипата на Тополчани со 1:2. Гунев и Чоков стрелаа во мрежата на домакините за нови 3 бода, со кои Велешани се зацврстија на првото место во третата лига Јужен регион со 9 бодови предност пред најблискиот конкурент Бабуна од Мартовци. Инаку сите фудбалски екипи кои тренираат и своите надпревари ги играат на градскиот стадион во Велес, отсега ќе имаат подобри услови за тоа. За прв пат по 20 години, теренот на градски е поминат со валјак и до некаде се исправени многуте нерамнини. Значи, ние како фудбалски клуб Борец, не само што покажуваме оваа сезона добри резултати на терен и покушаваме градскиот стадион, смогнуваме сили да направиме некои си какви такви услови за добри игри на фудбалскиот клуб Борец и не само на фудбалскиот клуб Борец, него сите екипи што користат градскиот стадион у Велес. Проценивме дека сега е најдобриот, најидеалниот момент да се извалја, да биде порамен и да прикажуваме на поквалитетни игри, да задоволиме нашата верна публика и да забележуваме подобри резултати. Сепак за комплетен впечаток потребно е да се уреди и околината околу стадионот.